Младата македонска инфлуенсерка Луна Стефановска, позната како една од најпопуларните и најкреативните ликови на социјалните мрежи, овие денови доживува вистински пад на расположението. Во депресија е, и тоа на летување. Во своето последно видео Луна низ насмевка, но и со доза на фрустрација раскажува како стигнала на Миконос, прошетала цел ден низ магичните улици, се вратила навечер и била пречекана од ништо друго туку од менструалниот циклус. „На што се вратив? На добиено“, се шегуваше Луна. Како да не беше доволно тоа, на патувањето и се случиле и мали хаотични авантури во врска со куферот и комбинациите. Таксистот класика, мачката Томче која шетала дома, местото каде што била сместена изгледало како пустелија, иако реално е Миконос. Сепак со препознатливата искреност и хумор, Луна не ја губи енергијата. Дури и депресијата ѝ е стилска, како што само таа знае да ја пренесе. Љубителите на нејзиниот контент веќе ѝ праќаат пораки за поддршка, а некои дури и совети за летен преживувачки циклус. Очекуваме уште луди приказни од Луна, со или без циклус, таа секогаш знае да го задржи вниманието.